Добар ден, почитувани гледачи. Дневник на телеканал А1. Кои настани го одбележаа денот, гледаме во продолжение. Евзони затворени денес. Грчкото пристаниште преоптоварено со 120.000 тони суровини. Неизвестноста на политичката сцена во земјава е најактуелна тема и во Струмица. Голем дел од граѓаните се револтирани од кризната состојба на државата. Градоначалникот на општина Гевгелија Иван Франгов се осврна на работењето во изминатата 2016 година и ја информираше јавноста за она што е планирано да се направи во општина Гевгелија во 2017 година. Започнуваме со попладневното издание на дневникот на телеканал А1. Евзони затворен и денес. Грчкото пристаниште преоптоварено со 120.000 тони суровини. Директно од таму треба да ја имаме колешката Гонце Коцева. Гонце, каква е состојбата на граничниот премин Евзони? Дали можеби во наредните денови ќе бидат прекинати блокадите? 10-ти ден поред трае блокадата на сообраќајот на граничниот премин Евзони на македонско-грчката граница. Сообраќајот за сите видови возила е во прекин, а границата единствено може да се помине пеш. Нашата екипа секојдневно и на терен и според неофицијалните информации кои што ги добивме во конверзација со локалните такси и превозници, добивме информација дека можно е блокадата да трае до 14 овој месец, бидејќи грчките земјоделци нема да отстапат од своите барања кои се против даночните и бензинските реформи. Напротив, тие најавуваат блокади на граничниот премин до Ирани, но можна и блокада на железничката линија која поминува преку Идомени. Веста секако не е добре дојдена за македонските компании кои ги очекуваат испораките, бидејќи грчкото пристаниште се преоптоварува со стока која веќе изнесува 120.000 тони суровини како никел, јаглен и челик наменети за македонската индустрија. Завчера се пропуштени само 9 од многуте цистерни товарени со нафта, откако интервенирала грчката канцеларија за врски во земјава. Возачите на камионите направија обид да ја поминат границата преку Дојран, но ги користат и другите алтернативни правци, како Новосело преку Бугарија, но и граничниот премин Меджитлија. Оваа блокада на Евзони представува и прераснува во сериозна закана за македонската индустрија, за македонската економија, бидејќи може да предизвика нафтена криза во Македонија. Само за потсетување на гледачите дека и денеска на граничниот премин до Ирани се чека најмалку половина час за влез и излез од земјава. За сега нема официјални најави за отстранување на земјоделската механизација од граничниот премин, а блокадите ќе продолжат да траат се додека грчките земјоделци не остварат средства со нивниот премиер и не добијат позитивен одговор од нивната влада во однос на нивните барања. Гонце, јас ти благодарам на овие информации. Екипата на телеканал А1 ќе продолжи да ги следи состојбите на граничните премини. А ние со дневникот продолжуваме на тема политика. Што понатаму? Неизвестноста на политичката сцена во земјава е најактуелна тема и во Струмица. Голем дел од граѓаните се револтирани од кризната состојба на државата, бидејќи ја чувствуваат во секој дел од нивното секојдневно живење. Дел од нив не очекуваат брзо разрешување на кризата, а дел пак сметаат дека се потребни порадикални промени на македонската политичка сцена. Политичката состојба во Македонија е се уште неизвестна и се чека да завршат преговорите кои се уште траат. Во моментов партиите зад затворени врати ги прават финалните договори, пошто се чека да се донесат одлуки за формирање на коалиции. Токму формирањето на новата влада е можеби и една од најактуелните теми за дискусија меѓу граѓаните. Во исчекување на излез од кризата и конечно стабилизирање на државата, различни се коментарите кои може да се чујат во однос на лаичките размислувања околу оваа ситуација, но има и такви кои се презаситени со темата, па избегнуваат споделување на било каков коментар поврзан со политика. На прашањето што мислат за моменталната политичка состојба во Македонија, граѓаните на Струмица беа решителни во одговорите. Ситуацијата во земјава е лоша и не очекуваат никакви промени, иако според нив тие се неопходни. Ќе се формира сигурно.
Сигурно дека се промира. Очекувате ли нещо да се промени еве откога ќе се формира влада? Да се промени, едино секоја држава треба да владее правото. За нас това е најбитното. Другото, најнормално, ако има, ке има и живејашка, ако не здрави. Ич не ме интересира за политика. Дали мислите дека нешто ќе се смени, ќе се реши? Јас мислам дека ништо нема да се промени. Моја мислење си кажувам, па сега за другите не знам. То е исто, нема ништо промени да има. Нема ништо. Многу лошо е, а треба да се промени. Треба тие што се водачите ни еден да не постои, да се отстранат, па нови да дојдат. Иначе нема подобрување. Има много замислена, ама поеш него, знаеш как е. Много решение. И затова трае се. Како проблем за донесување на одлуката да се формира влада, се наметнуваат повеќе прашања, меѓу кои и она за двојазичноста на целата територија на Македонија, работата на СЈО и уште неколку клучни точки. Политичките експерти во земјава алудираат на неколку можни сценарија, кои би произлегле од преговорите, но сепак и по истечувањето на рокот на мандатарот да му поднесе програма на собранието и да го предложи составот на владата, одлука не е донесена. Па така политичкиот аналитичар Александар Даштевски денес на својот Facebook профил напиша дека СЈО е странска инсталација создадена само за уривање на ВМРО од власт и носење на Заев и СДСМ. Целта е пред се промена на името, а потоа и двојазичност на цела територија и по можност кантонизација. Во најидеален случај и промена на уставот што би ја забетонирала кантонизацијата. За таа цел СЈО има задача по секоја цена да го обвини и дискредитира Груевски и неговиот тим, како главна пречка за остварување на оваа цел и со тоа да го отвори патот кон реализација на целите. Груевски и ВМРО од 10 години на разни начини беа на браникот на одбраната на името и унитарноста на државата, што е спротивно на планот на некои надворешни центри. Затоа беше најден Зоран Заев, кому му беа дадени снимките со кои започна големата операција, која се соочи со неколку непредвидливи ситуации, како издржливоста и борбеноста на ВМРО и Груевски, цврстината на Иванов и најмногу од се мудроста на мнозинството народ во Македонија. Дополнителен непредвиден проблем на сценаристот е неочекуваното доаѓање на Доналд Трамп на власт, кому Македонија се уште не му дошла на дневен ред, па затоа сценаристот брза што побрзо да ја заврши операцијата пред да биде запрен. Кој ќе преживее ќе раскажува, додава Даштевски. Подпредседателот на ДУИ Невзат Бејта пак денеска изјави дека неговата партија се залага во најкраток можен рок да се формира влада и како што вели, таа одлука ќе биде донесена наскоро. Во поглед на внатрешните случувања во Македонија, по денешната средба на председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски со амбасадорката на Турција во Македонија Еркал Кара, од партијата велат дека сега имаме ситуација каде имаме обид тоа да се изигра и оти тоа не е добро за државата, создава нови кризи и затоа во партијата се смета дека е зрела ситуацијата за нови избори. Се додава дека ВМРО ДПМН е одбиле да преговараат за платформата во разговорите со ДУИ, со цел, како што соопштуваат, да не се донесе земјата во уште посложена ситуација, а имајќи предвид дека повторното преговарање на Охридскиот рамковен договор е всушност отворање на Пандорина кутија. А двојазичноста, што сега лицемерно се користи за политичка борба, е опасен авантуризам кој води во уништување на нашата држава и на нашиот народ. Ниту еден јазик не може да преживее во двојазичноста или мултијазичноста ако нема матична држава каде што тој јазик се чува и негува, порача академик Митко Маџунков на промоцијата на 50 нови наслови од едицијата Светско книжевно богатство, што се одржа вчера вечер во Македонскиот народен театар. Двојазичноста што сега лицемерно се користи за политичка борба е опасен авантуризам кој води во уништување на нашата држава и на нашиот народ. Ниту еден јазик не може да преживее во двојазичноста или мултијазичноста ако нема матична држава каде што тој јазик се чува и негува. Во Македонија живеат повеќе етнички заедници, но сите тие заедници имаат матични држави каде што се чува и развива јазикот на тие заедници.
Истото важи и за албанците. Западниот концепт на нацијата во преден план го става државјанството, во нашата средина етничкото е се уште доминантно. Оваа едиција која ги поврзува и ги обединува на едно место светските книжевни вредности кои низ децениите наназад ги освоија најпрестижните книжевни награди. Дела кои досега во најголем дел не беа преведени на македонски јазик и не и беа достапни на нашата читателска јавност. Квалитетното воспитание во периодот на раниот детски развој кај децата влијае врз развојот на критичкото мислење, самодовербата, способноста за пресретнување на проблемите и капацитетот за воспоставување на релации со останатите лица од околината, поради што е потребно зголемување на капацитетите за згрижување на деца од предучилишна возраст, истакна министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими на конференцијата посветена на состојбите во предучилишното воспитание. Во изминатиот период покажавме дека предучилишно образование е важен сегмент во работата на Министерството за труд и социјална политика. Впрочем, зголемениот опфат од 2006 на 9% на 26% во 2016 зборува дека сме направиле одреден исчекор во делот зголемување на опфатот во предучилишното образование, но тука не застануваме. Впрочем, и новиот проект на владата на Република Македонија за изградба на 140 градинки ќе го зголеми тој капацитет и некаде очекуваме во наредните 4 години опфатот да биде зголемен за околу 40%, значи вкупно 40%, но тука и предвидовме и други мерки во насока на зголемување на капацитетите. Прво е доделувањето на грантови за отварање на приватни детски градинки, но исто така и во делот за откупување на градежно земјиште за 1 евро по метар квадратен, но кажувам повторно, ја поддржуваме секоја приватна иницијатива која е за прв пат со ова влада воведена, поддржувањето на приватни иницијативи за изградба на детски градинки, но и државата самата ќе инвестира. И уште една информација од национално ниво. Шестиот и последен воз од инвестицијата на владата вредна 25 милиони евра за обнова на возовите во железницата пристигна во земјава. Со ова се заокружува инвестицијата со која се подобруваат услугите во железничкиот транспорт. Сакам да информирам дека пристигна последниот воз, односно шестиот воз, на проектот на владата на Република Македонија обнова на возниот парк. Се разбира за македонски железници, се работи за инвестиција од 25 милиони евра и како што најавивме веќе сите возови се пристигнати во Република Македонија. Сега очекуваме да се исполнат сите оние процедури, сите потребни технички работи за да може да се стават во употреба сите возови. Паралелно со завршување на овој процес ние ќе започнеме и со други постапки за да го обновиме целиот возен парк во железниците и веќе сме во длабоки подготовки за тоа. Исто така сакам да информирам дека е потпишан договори за нови локомотиви во вредност од 8,7 милиони евра. Веќе е тој потпишан и очекуваме дека набрзо ќе почнат да се работат нови 4 локомотиви кои ќе значат многу за македонски железници. Новите возови со оглед на тоа дека овие од 6 се електровозови, тие ќе почнат да возат од поставувањето во текот на наредниот месец, значи на релација Скопје-Гевгелија. Сите други возови возат, вие знаете дека ќе покриеме и последниот воз, ќе покриеме железничката линија Скопје-Кичево, така да не целата Република Македонија долж железничкиот коридор ќе возат сите возови 6. Следуваат настаните од југоистокот. Започнуваме со општина Гевгелија. Прес конференција денес одржа градоначалникот на општина Гевгелија Иван Франгов. Тој се осврна на работењето во изминатата 2016 година и ја информираше јавноста за она што е планирано да се направи во општина Гевгелија во 2017 година. Што се беше направено изминатата 2016, а што е планирано за 2017 година во најјужната општина на југоистокот? Отчет за сработеното денес даде првиот човек на општина Гевгелија Иван Франгов, кој информираше јавноста за најзначајните проекти реализирани во минатата, а го најави она што ќе следува за тековната година. Франгов очекува Гевгелија да продолжи да се развива со побрзо темпо на сите полиња со крајна цел и понатаму да биде една од најпосакуваните општини за живење во Македонија.
Според него, гевгеличани заслужуваат со секој изминат ден да се подобруваат условите за живот, а тимот на локалната самоуправа и понатаму ќе работи посветено на тоа. Приоритет во моето работење и работењето на општина Гевгелија минатата година, како и впрочем во изминатите години од мојот мандат, беше подобрувањето на квалитетот на живење на граѓаните на општина Гевгелија. Фактот што општина Гевгелија е една од најпосекуваните дестинации за живење во Република Македонија, како за нејзините жители, така и за сите граѓани од земјата или соседството кои одлучуваат да живеат во неја, доволно зборува дека во нашето работење сме биле на вистинскиот пат и сме создале поволни услови за подобар живот и поволна бизнес клима. За тоа зборува и фактот што бројот на невработените во општината е намален на само 582 лица или на 4,59%, што е најниска стапка на невработеност во земјата. Во поглед на исполнувањето на сето оно што беше ветено, мора да бидеме задоволни, имајќи ги во предвид условите во кои работевме. Светска економска криза, политичка криза, неколку пати закажувани и откажувани вонредните избори и така натаму. И во такви сложени услови се реализираа многу проекти за кои не се ни помислувало да се отпочнат порано и што е уште позначено, без да се зголеми ниту една давачка за граѓаните, а се реализираа основен буџет 2 пати поголем од најдобрата економска година 2008, година пред почетокот на економската криза. Како позначени проекти во 2017-та, тој ги посочи изградбата на новиот водоснабдителен систем во вредност од 105 милиони денари, изградбата на конска брана, довршување и пуштање во употреба на новиот градски пазар, до изградба на западниот булевар, како и комплетирање на спортско-рекреативниот комплекс Касарна со изградба на спортска сала, забавен парк и базен. Сакам да истакнам дека Советот на општина Гевгелија на последната минатогодишна седница го усвои досега најголемиот буџет на општината во износ од 862 милиони 526 илјади денари, или скоро 14 милиони евра. Во приходите на буџетот за идната година влегува и кредитот од Светска банка во износ од 84 милиони денари за изградба на новиот водоснабдителен систем во Гевгелија. Капиталните расходи учествуваат со 55,8% во вкупниот буџет, односно 64,8% во основниот буџет, со што се задржува неговата развојна компонента. Најголемите ставки од општинскиот буџет во оваа година ќе бидат наменени за реализација на капиталните зафати. А тоа значи дека ќе се соочиме со нови предизвици, но и решеноста да продолжиме со примената на високи стандарди на живење и работење. Гевгелија е нашиот дом, а ние немаме резервна варијанта. Овде е нашата иднина и иднината на нашите деца кои не мора да одат во туѓина. Затоа и оваа година продолжуваме да ја градиме заедно нашата иднината на нашите деца. Покажавме сите овие изминати години дека заедно можеме повеќе и дека Гевгелија се сака со дела и проекти. Ја заврши отчетната пресконференција градоначалникот Иван Франгов. Подработен наслов Дома, театарска екипа на Домот на културата во Валандово 25 мај подготвува нова представа, која треба првпат да се представи пред публиката во текот на месец април. Нов драмски текст од минатата недела подготвува театарската екипа на Домот на културата 25 мај во Валандово, под раководство на режисерот и актерот Струмичкиот театар Кира Ѓоргиев. Се работи за познатиот текст на авторката Људмила Разумовскаја, Дома, кој обработува сурова но вистинита приказна за судбината на група млади луѓе кои среде општествените и социјалните превирања во Русија остануваат без своите родители и без своите домови. Тоа е текст кој се игра во драматуршка предлочка, нели, кој се игра во многу познати светски театри. И пред се самата нишка на текстот представува психолошки спој на многу карактерни млади личности кои се секојдневни, едно бреме од тежина на младост, на ликови кои произлегуваат од денешницата. Значи, историјата се испреплетува со 7 судбини на напуштени деца. Режисерот Ѓоргиев очекува подготовката на драмата да трае најмалку 2 месеци, а првпат да се представи пред публиката во текот на месец април. Во представата се кажува живе, впрочем, еден живот кој на секој секор го среќаваме во секоја средина и произлегува од секоја средина. Значи, безвременска рамка на еден многу податлив текстовен мотив.
екипата на драмското студио од Валандово во културниот дом 25 мај е веќе четврта сезона се охрабрува и работи на препознатливи, реномирани текстови. Еве со моја помош, како режисер во представата, сметам дека сме на правиот пат со управата на Домот на културата 25 мај. До сега на сцената на Домот на културата се поставени стаклена менажерија на Тенеси Вилијамс, која се закити со 3 награди и една пофалница на последниот ДОПС фестивал во Јагодина, Република Србија, потоа машка смрт на Алдо Николај, како и малограѓанска свадба на Бертолд Брехт. За досегашната работа театарската екипа има поддршка од Министерството за култура и од Домот на културата во Валандово. Планинарско-алпинистичко ориентационен клуб ентузијаст од Струмица заокружи успешна 2016 година. Освоени многобројни планински врвови, добиени многу награди и признанија. Да погледнеме дел од утренската. Идни планови на друштвото, што е следно што да очекуваме? Па видите сега, јас пред ова да го кажем, морам да напомнам дека ние не само планинарство, туку во делот на спортска ориентација, минатата година имаме доста големи успеси. Нашите планинарки, претежно најмладите, заедно под водство на најискусниот наш планинар и во делот на ориентација Васко Серафимовски, во купот на Македонија што се одржа на Шар Планин го освои првото место, значи во сите категории, потоа се пласира во Балканското правенство, значи што се одржа во Словенија. Таму зедовме трето место исто, бевме, значи, солиден успех направивме. Потоа нашиот, например, Васко Серафимов во Бугарија, заедно со репрезентацијата го освои второто место во штафетно трчање. Добивме и други награди, добивме градски награди од сите добиени 7-20 имавме планинари, да кажеме нашиот планинар Атанас Пандов доби, значи, годишна градска награда сите 15 европолски маченици за долгогодишно крводарителство и хуманост. Така да е еден од добитниците на ова награда. Исто и другата, мислам, Серафимовска Билјана, и она е потекнува од нашето друштво ентузијасти. И она доби исто така градска награда за планинарските спортови. Значи, тие се еден дел од многобројните награди што ги добиваме како друштво ентузијаст, бидејќи ние екзистираме повеќе од 37 години. Значи, во Македонија едни сме од најуспешните друштва планинарски. И тоа да кажем во активности што следуваат. Активности што следуваат нормално. Имаме некои новитети. Ќе бидеме домаќини на државното првенство куп натпревар, државниот куп натпревар во спортска ориентација таму негде првата недела во јуни што ќе се одржи на Сувалаки. Други тие што не се активности, значи ќе ги имаме редовните според програмата. Имаме секој месец настани, првично ни почнуваме со Борис Трајковски, потоа доаѓа Ванчо Танасов, па Пролетен марш, Балкан без граници, не спомнавме за една манифестација на наша активност, што ја правиме повеќе од 17 години. Позицијата на САД кон Македонија не е променета, соопшти американскиот Стейт Департмент во врска со изјавите на американскиот конгресмен Дана Рорабахер дека Македонија треба да се подели меѓу соседите. САД го признаваат и поддржуваат суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија. Оваа позиција не е променета, изјавил представник на американскиот Стейт Департмент за гласот на Америка на албански јазик. Македонското Министерство за надворешни работи преку амбасадата во Вашингтон вчера побара став од Стейт Департментот за изјавите на Рора Бахер дадени во интервју за телевизискиот канал Визион Плюс од Тирана. Рора Бахер во интервјуто меѓу другото вели дека создавањето на Македонија е пропаднат проект и оти сега биле создадени сите околности да се подели меѓу соседните држави, вклучувајќи ги и Косово и Албанија. Почитувани гледачи, да ги погледнеме другите настани од светот.
Директорот на Американската централна разузнавачка служба ЦИА Мајк Помпео утре ќе ја посети Турција откако тоа беше договорено во телефонскиот разговор синоќа меѓу председателите на САД и Турција Доналд Трамп и Реджеп Тајп Ердоган. За време на неговата посета се планирани разговори за безбедносни прашања, соопштија турските власти. Една од темите на средбите на Помпео со неговите турски соговорници ќе биде борбата на Турција против движењето предводено од исламскиот проповедник Фетулах Гюлен кој живее во САД, ако го Анкара го обвинува дека го организирал неуспешниот пуч во јули минатата година. Американскиот председател Доналд Трамп објави на Твитер дека не го познава рускиот председател Владимир Путин и дека во Русија нема никакви бизниси. Не го познавам Путин, немам бизниси во Русија, а оние кои ме мразат полудеа. Обама може да склучува договор со Иран, број 1 по терор и тоа не е проблем, напиша Трамп на Твитер. Трамп и Путин неодамна разговараа по телефон за развивање на добри односи меѓу двете држави, како и за најважните меѓународни проблеми. Еврото падна за околу 0,5% поради загриженоста поврзана за француската политичка сцена пред председателските избори. Тоа влијаеше на фокусот на инвеститорите да се пренасочи на ризиците кои ја следат Европа. Доларот беше постабилен во однос на повеќето валути, понизата лоши податоци за платите што влијаеше на пат на шпекулациите за зголемување на каматните стапки во скоро време во САД и го запечати 4-неделниот пат поред на доларот, кој представуваше најлош почеток на годината во последните 3 децении. Републиканското мнозинство во Конгресот на САД предлага намалување за 50% на зелените карти како и запирање на годишната лотарија за имигранти. Двајца сенатори републиканци Ром Котон и Дейвид Пердју поднесоа нацрт закон со кој се укинува можност американски граѓани и лица со зелена карта да спонзорираат членови на семејствата кои живеат во странство, родители, полнолетни браќа и сестри, како и полнолетни деца кои исклучиле брак. Проектот предвидува можност за спонзорирање само на нивни сопруги и сопрузи и неомажени неженети деца со исклучок за возрастни и болни родители. Тоа ќе доведе до 50% намалување на бројот на издадени зелени карти во споредба со сегашното ниво, објасни Котон. И уште една информација за овој дневник. Времето во Македонија ќе биде сончево со умерена облачност. Предпладне во јужните делови се уште ќе има услови за слаб локален дожд, а преку денот облачноста насекаде ќе се намалува. Ќе дува слаб, а во источните делови по должината на повардарието умерен ветер од северозападен правец. Утринската температура се движеше од -2 до 5, а дневната од 5 до 11 степени. Во Скопје времето ќе биде умерено облачно со слаб до умерен северен ветер. Утринската температура таму се движеше до 1, а дневната се искачи до 8 степени. Слаби локални врнежи од дожд и снег се очекуваат во четврток во вечерните часови и во петок предпладне, а температурите ќе бидат во опаѓање. Во деновите од викендот ќе биде постудено со пониски дневни температури, а утринските во поголем дел од земјата ќе бидат негативни. Почитувани гледачи, со оваа информација го завршуваме овој дневник. Следното издание е во 20 часот. До тогаш имајте пријатен ден. Пријатно.